civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Дозволете што еве ќе ви контрирам не јас туку во име на тоа што се слуша во јавноста од опозицијата, тие пак велат дека странските инвестиции се паднати, дека се неспоредливи од времето кога тие владееле, дека капиталните инвестиции исто така не се реализираат, како вели опозицијата, шајка не сте заковале и цело време ги довршувате всушност, како што велат тие, нивните проекти. Која е вистината? Вистината е во бројките и вистината е во концептот на инвестициите. Ние имавме практично два концепта на инвестиции во времето на минатата влада, предводено од ВМРО ДПМН. Инвестициите беа правени со прво, тие беа правени практично на 2 километри, најголемиот број на инвестициите во центарот на градот Скопје, каде што практично се градеа фонтани, споменици и така натаму. Зашто државата беше задолжена? Со некаде 10% од бруто домашниот производ беа земани евроврзници кои што сега ги раздолжуваме, кои што беа земани со високи каматни стапки, меѓутоа не продуцира никаков висок раст. Второ, во тоа време се поддржуваа странски директни инвестиции во зоните, меѓутоа странски директни инвестиции кои што исплаќаа минимална плата од 9000 денари и за што беа исплаќани субвенции кон тие инвеститори, ја го прочитувам секој инвеститор кој што дошол. Меѓутоа ние како влада имаме друг пристап, а тој пристап е прво се инвестира во продуктивни инвестиции, во инфраструктурни инвестиции и ослободивме еден циклус на инвестирање во за компаниите кои што се од Република Северна Македонија, што значи дека сите инвеститори беа изедначени. Од 2017 до денес, некаде над 380 компании, кои што се македонски, имаат искористено државна помош за потикнување на инвестициите. Тие имаат инвестирано во нови машини, во нови објекти и во нови вработени. А додека во технолошко-индустријските развојни зони, бројот, односно износот на инвестициите во текот на последните 4 години е поголем од инвестициите кои што беа во текот на предходните 4 години кога на власт беше предходната гарнитура. Што значи дека сите показатели... Дека оваа споредба всушност не е вистина? Апсолутно, таа е невистинита споредба и дури тоа го потврдуваат и економисти за концептот на инвестициите и за ефектот на инвестициите, го потврдуваат и економисти кои што имаат и универзитетски звања, кои што се практично едни од креаторите на политиката на ВМРО ДПМН и кои што и самите ни своји академски или ни своји политички настапи се имаат оградено од начинот на кој што беше инвестирано во Република Северна Македонија во претходните години додека ВМРО беше на власт. Ние сметаме дека ова е вистинскиот модел, каде што ќе се инвестира во пропулзивни дејности, каде што ќе може секој инвеститор да инвестира. Вие знаете дека владата на Република Северна Македонија донесе и интервентен план за инвестиции, вон планот за инвестиции кој што се финансира од буџетски средства. Тој план за инвестиции е во висина од... Значи, тоа е долгорочен план за инвестиции и не е само од буџетски средства, туку е и од средства од јавно-приватно партнерство и од други извори на финансирање со кои што се финансира енергетската транзиција на државата. Веќе знаете дека е донесен закон за стратешки инвеститори, каде што доколку има инвеститор кој што е приватен, било да е домашен или од странство, кој што инвестира во стратешка гранка во државата, со помош на овој закон се забрзува. Значи се носи рамка во кој што се забрзува самиот процес на инвестирање и се прави поефективна и поефикасен целиот процес на инвестирање. Веќе е подпишан практично првиот договор за инвестирање во Ветерници, во Светениколскиот крај. Потоа има и уште други инвестиции кои што се во тек, меѓутоа сите тие се насочени во зелениот развој на државата, во градење на фотоволтаични централи, централи од ветер и така натаму, во транспортната инфраструктура, што секако дека ќе придонесе кон растот на економијата на државата. И затоа ние предвидовме дека оваа година економијата ќе расне со 4,1%, тоа веќе вториот квартал го потврдува, ние сега ќе искочиме како Министерство за финансии со нова проекција до крајот на годината и нема да ја намалиме проекцијата која што ја дадовме, а додека за прв пат во историјата на државата Министерството за финансии излезе со средноручна рамка, фискална рамка, во која што се наведени и трошоците и приходите, како и економскиот раст, и така да секој може да се информира и да учествува во критикување или во коригирање на таа економска политика. civilmedia.mk. Слободно,
независно, отворено.